Почитувани, Зоран Заев не негираше дека за него припадниците на така наречената шарена револуција се шуто и рогато и дека и тие, како и сите други кои ќе коалицираат со него, ќе ги пушти низ вода. Речникот со кој што се служи Заев во снимките, кои што не ги негира дека се автентични, само покажува дека премиер бил човек без елементарна култура и со нулта почитување на законот. Почитувани, да ги слушнеме само дел од аудио инсертите со кои што Заев им се обраќа на граѓаните, неговите симпатизери, шарената револуција и неговите коалициски партнери. Ќе ве замолам за видеото. Народ таков. Сакам да објавам ништо на таков народ, бе. Се ќе соберам на купка, и шуто и рогато, се. Мамите ќе им после на сите што ќе влезат кај мене во коалиција. Море, мамето, мамите ќе им. Почитувани, срамно е што овој човек бил премиер. Кога ќе слушнеме што тој зборува и како размислува во опуштен разговор, се заклучува како државата дошла до ова дереџе. Како што не ги негираше овие разговори, Заев не ги негираше ниту разговорите во кои што се слуша како српскиот бизнисмен Дака, во разговор со Зоки Кичеец, кажува дека на Заев му дал 300.000 евра и 2000 метри квадратни, а Заев не си ја исполнил обврската, за чие исполнување ги земал рекетот од 300.000 евра. Заев не негираше, но бега од одговори. Колку средби имал со српскиот бизнисмен Дака? Зашто ги употребил парите кои што ги земал од Дака? И зошто се крие од одговори на овие прашања? Снимката од која се слуша како Дака вели дека му дал 300.000 евра на Заев е второ сведоштво, овој пат на оштетен бизнисмен, кој директно со изрекетирана сума го посочува лично Зоран Заев. Јавното обвинителство, наместо да покрене постапка, молчи. Молчи и за наводите на Боки 13 дека токму кај Зоран и Вице Заеви завршиле парите изрекетирани во оваа Македонија во случајот Рекет. Го повикуваме јавното обвинителство да се охрабри и да се спротистави на сите притисоци и да отвори постапка против Зоран Заев. Во спротивно, ќе биде само соизвршител во целиот криминал. Зоран Заев изминативе години докажа дека само може повеќе да краде, да рекетира и да се богати. Мора да ставиме крај на овој грабеж. Исправи се, Македонио, одбери однова. Ви благодарам.